По реакциите дека собранискиот спикер Африм Гаши користел службено возило за приватни цели надвор од земјава, од коалицијата вреди го правдаат неговото однесување. За информациите дека председателот на собранието Гаши завчера со службено возило бил виден на граничен премин кон Косово во колона на свадбена поворка, од вреди велат дека посетата на спикерот била според законските прописи и стандарди. Конкретниот случај, самата постапка не е надвор од законските прописи и е во хармонија со тој стандард. Застануваме над сообщението што кабинетот на председателот го изјасни вчера за медиумите, така што не можеме ние како политичка партија да бараме одговорност дали председателот на собранието користи патен налог или не. Од опозицијската СДСМ реагираат дека најновото своеволие на председателот на собранието потврдува дека не само што немаат намера да престанат со прекршување на правилата, туку тоа ќе го прават без да се грижат што мисли јавноста и граѓаните. Тошковски и МВР треба во најкус рок да одговорат дали имал Гаши патен налог и документација со себе за ова одење по невеста. По кој основ бил даден налогот и на колку денови? Бараме налозите се разбира ако постојат да се објават во јавноста. Граѓаните веќе не им веруваат на зборовите на Тошковски и МВР. Потребни се докази. Понатаму го прашуваме скандал мајсторот Гаши да одговори пред граѓаните дали е етички со службено возило да оди по невеста во Косово. Носителна позиција каква што има Африм Гаши е проследена со задолжителен протокол и постојано придружба. Спротивната ситуација, немањето на придружба и необезбедувањето представува прекршок за санкција, реагираат од ВМРО-ДПМНЕ. Оваа држава има институции. СДС тоа тешко го сваќа, зашто во нивно време министрите во работно време играа фудбалчиња во кабинет. Полицајци се удираа во пајаци, во присуство на Ахмети се пукаше со калашникови, а Оливер Спасовски делеше пасоши на мафијаши. Функционерските привилегии се стимулатор на расипничко однесување на функционерите без разлика дали се избрани или именувани, велат од Левица. Според Левица, нивната секојдневна злоупотреба беше извор на проблеми во претходната влада, но истото продолжуваат да го прават и функционерите од новиот владин состав.